Од денес, за православните верници започнува Богородичниот пост, кој е посветен на успението на Пресвета Богородица. Постот е во времетраење од 2 седмици и во него најважна е своеволната молитва, љубовта и смиреноста пред Мајката Божија, која е застапница и мајка на сите нас. Постот се почитува повеќе од повозрастните, велат граѓаните на Штип, и истакнаа дека секогаш овој пост се одржава во така нареченото тремерење. Постот зависи кој како. Некој јаде многу постно, некој па и тремере. За време на пост се треба да се тремере. Како старите се тремериле. Тремериле, не да тремериле. Каде си, чекај да видиме. И тоа е докажано. Почитуват ги некои не почитуват. Постиме. Па има се. Има сега и пипери, и падлиџан, и гра, и уриче да се направиш, рибичка да си направиш. Се има. За посто поима. А мрсното не јадеме мрсно толку. Од страна на православната црква го благословуваат строгиот пост и истакнаа дека треба да се пристапи со смирение, молитва и љубов спрема Бога. Од денес започнуваме со богородичните пости кои што сте востановени во чест на празникот Преображение Христово и за празникот Успение на Пресвета Богородица. Значи за постот да се започне не треба ништо посебно, туку добра волја и љубов према Бога, бидејќи постот на нас православните христијани ни е должност. Но и нели секако доколку има потреба постот да биде ублажен, тогаш побаруваме благослов од нашиот духовник, нели во склоп во рамките на нашите можности, нели доколку има некоја потреба постот да биде ублажен. Значи она што многу пати како свештенство го кажуваме и апелираме, дека примерен не е постот односно воздржувањето од храна, туку пред се треба да обрнеме многу повеќе внимание на она духовна димензија од постите, а тоа е нашата молитва да биде засилена, нашите добри дела да бидат повеќе изразени, нашата молитва да излегува и од нашиот двор, односно да се молиме за сите ближни. Значи овој Богородичниот пост е најмал, односно трае 2 седмици, но е строг. Од понеделник до петок не се употребува масло, така наречени денови на вода, строг пост. Сабота и недела се употребува масло и вино, додека на празникот Преображение, бидејќи голем Господов празник, е благословено употреба на риба. Амин. Нека бидат богоугодни. Во суеверието на народот, строгите пости во православната Христова вера се разделени на 3 дела, бидејќи истиот треба да е многу долг. Во ваквата ситуација, Господ Исус Христос ги разделил на 3 дела, и тоа за празникот Божик, Великден и Успение на Пресвета Богородица, имајќи милост за луѓето. Духовниот пост секогаш подразбира одрекување од сите облици на грешни и зли мисли, желби, дела, додека телесниот пост е само неопходно помошно средство за успешна духовна борба против страстите. Денот на празнувањето на Успението на Пресвета Богородица, 28 август, е неработен за граѓаните на православната исповед во земјава.